Почитувани сограѓани и почитувани медиуми. Башибозукот, наречен СДСМ, прави хаос во администрацијата и вработува што ќе стигне и каде ќе стигне. Исплашени од изборниот пораз, кој за нив е повеќе од извесен, сега лица кои веќе еднаш беа вработени, се вработуваат на нови и на подобри работни места. Ова што денеска ќе го презентираме пред јавноста е доказ за ароганцијата и недопирливоста на власта на СДСМ, за која зборуваме веќе долг временски период. Крсте Дуковски, кој беше вработен како личен шофер на градоначалникот Илија Јовановски, сега е поставен на работно место помлад референт за персонална евиденција во Одделението за управување со човечки ресурси на општина Прилеп. Како доказ ја покажуваме оваа одлука. Викторија Јовчески, која беше вработена во Министерството за транспорт и врски, сега е вработена на работното место помошник раководител на сектор за урбанизам, комунални работи и заштита на животната средина. Зоран Милошевски, кој беше вработен во пиар тимот на општината, сега ќе работи како самостоен референт за заштита и спасување во Одделението за јавни дејности. Почитувани, ова е лицемерието на СДСМ и нивните кадри на власт. Пред да седнат во кожените фотељи, зборуваа за намалување на администрацијата, а сега едни исти лица ги вработуваат по два пати. Толку и од нивниот чесен пристап пред сопственото членство и пред младите во Прилеп. Затоа младите масовно се иселуваат и затоа нема нови инвестиции во Прилеп. А за сметка на тоа цвета непотизмот и корупцијата. Ова е срамот на Македонија, кој за среќа на 12 април идната година заминува и никогаш повеќе нема да се повтори. Ви благодарам.